Дали трговците ја почитуваат владината одлука за замрзнување на одредени производи? Вчера Државниот и пазарен инспекторат беше на терен. Добро утро, директора. Добро утро. Поздрав до вас, поздрав до вашите гледачи. Вчера, доцна до ноќта, бевте на терен. Големите маркети ги проверивте, реално тие кои што се најфреквентни. Каква е состојбата на терен? Се почитуваат ли правилата, новите правила од страна на трговците? Да, точно, в текот на вчерашниот ден до вечерните часови Државниот пазарен инспекторат и сите инспектори на целата територија на нашата држава вршеа контроли во сите големи трговци и големи маркети. И од она што можеше да се увиди во текот на вчерашниот ден е за пофалба дека трговците ги применуваат одлуките за намалување на цените од 10% помалку од вредноста на 1 август оваа година. Забележавте дали пишува гарантирана цена, да речеме символот по кој што граѓаните ќе препознаат кој е производот. Затоа што се многу производи, 1000 производи се така или над 1000, да, 25 категории? Да, точно. 25 категории на прехранбени производи, од кои што офаќа над 1000 производи, по зависност од големината на маркетите. Она што се увиде во главно во сите градови низ цела Македонија се вршеа контролите, но она што се увиде во Скопје, секаде беа поставени ознаките кои што имаат оврска и ги постават за граѓаните точно да може да видат кој производ е опфатен со одлуката, но имаше и некои маркети во другите градови каде што не стигна, но во моментот работеа на ознаките и уверен сум и во текот на вчерашниот ден ги пофалив и трговците, но и апелирав до сите нив и до трговците на мало и до трговците на големо, снабдувачите, доколку имаат можност, а верувам дека имаат, да направат и други намалувања на други производи, бидејќи сето тоа е од интерес за сите нас и за граѓаните на нашата држава. Само иницијативно? Само иницијативно, бидејќи не секогаш е владата и Министерството за економија кои што мора да дават предлози да носат одлуки за намалување на прехранбените производи. Свесни сме по сите оние пријави дека цените енормно се зголемија во последните месеци и владата и Министерството за економија во интерес на граѓаните мораше да донесе ваква одлука. И затоа апелирам самите и на другите производи да го направат тоа, како што кажав и претходно, бидејќи во интерес на сите нас. Обично народски, како се вели, секој чудо за три дена, ќе бидете понатаму на терен и во наредните денови, да не биде ова во првите денови да се испочитува одлуката од страна на трговците, да бидете транспарентни во објавите гарантирана цена, па и намалување може би сами иницијативно на некои производи, а веднаш потоа и некако постепено самоволно да се враќаат цените, ќе бидете ли постојано на терен? Што ви е план? Државниот пазарен инспекторат работи по сите свои законски прописи. И јас као директор и гарантирам дека сите инспектори ќе бидат на терен, нема да дозволиме никаква манипулација доколку се случи од кого било. Секој ќе биде санкциониран без селекција, без исключок и како што напоменав и во текот на вчерашниот ден, доколку има потреба, ќе има затварање на објекти. Значи, немаме простор, за никакви манипулации од страна на кого и било да се врши, бидејќи, како што кажав, се работи во интерес на граѓаните, се работи за прехранбени продукти, кои сите ние секојдневно пазариме. Казните се зависно од големината на субјектот. Значи, имаме мал, среден и голем. За големите трговци се движат од 7 до 10 000 евра. Добро. Но, како што кажав, доколку има потреба, ќе има и затварање и забрана вршење на дејност. Што е до апелот до граѓаните? И вчера упатив апелот до граѓаните. Апелот до граѓаните е сите оние кои што ќе видат каква било неправилност. Дали нема ознака. Не е само тоа под луката, значи и други работи. Дали цената е иста на рафти, иста на каса. Значи да пријават до Државниот пазарен инспекторат кој веднаш ќе постапи. А тоа можат, уште еднаш апелирам до сите нив, тоа можат да го направат на телефонскиот број 02191, кој е 24 часа активен. Како се постапува по тоа, по пријава? Значи пријавата стига до Државниот пазарен инспекторат. Таа мора да биде со име и презиме, точно на видена, да не биде, може или може анонимна може да биде? Може да биде анонимна, значи добра, нема никаков проблем. Државниот пазарен инспекторат, односно инспекторите, ќе си постапат по пријавата и ќе си проверат дали е тоа така, доколку е така, ќе бидат санкционирани секој оној
што како што кажав нема да ги почита одлуките или какви било други манипулации ќе прова да направи. Да, сакам уште едно прашање да ви постам, ги споменавте малите и големите, тука апелиравте и до едните и до другите да само иницијативно да ги намалат цените. Обично кога се големите маркети во прашање, не имате некој посебно да речеме проблем во разбирање затоа што ќе речат ајде големи се, но со малите се наоѓа на од нивна страна се разбира на трговците барање и тие да се разберат дека тие се мали, дека не може толку да ги намалат цените, дека и тие треба да преживеат и во оваа ситуација малку се негодува. Како беше на терен? Дали може би до вас се обратија? Вака се. Ние пратиме целокупната состојба на терен. И кај малите, и кај големите. Кога спомнав за големите, за снабдувачите, односно трговија на големо и трговија на мало. Трговија на големо се подразбираат сите оние снабдувачи кои ги снабдуваат ланците, супермаркетите, помалите продавнички. И они имаат обврска да достават роба 70% од робата која што доставиле во месец август оваа година. Значи ги ограни, им даваме задача и на нив, која што мора и да исполнат. Доколку тоа не го испочитуваат, исто така ќе бидат санкционирани и снабдувачите, кои што ги викаме трговци на големо. А трговците на мало мораат исто така да ги почитуваат одлуките на владата. Бидеќи, а да, тие мора да ги почитуваат, да, мора но барат почитуваат ли на разбирање и тие? Барат и исто така стои дека секој снабдувач, односно трговец на големо, може до 5% да одобри рабат до трговецот на мало. И бидејќи сите тие си имаат заедничка соработка, комуникација, верувам и убеден сум дека ќе најдат на разбирање и ќе си намалат цените. Бидејќи има простор за намалување, така, како што кажав, прашање. Завршуваме, да. Како што кажав, има простор и затоа секогаш апелирам дополнително самите да го направат тоа. Да, верувате дека има простор и како што велите сигурно. Убеден сум дека има простор. Добро. И затоа апелираме. Бидејќи кога ќе донесеме одлуки, тоа тие одлуки се донесени од владата како крајна мерка, бидејќи се гледа дека од нивна страна не е постапено и цените енормно растат. Ви благодарам за гостувањето, благодарам за издвоеното време. Нека остане апелот до граѓаните да пријават неправилност, затоа што вашите инспектори се на терен. Така. Да. Ви благодарам.